Се разгледуваат повеќе опции, една од опциите која што разгледуваме е токму и таа. Заради тоа што потенцијално може претседателот кога сака да ја урниса надлежноста на парламентот на Република Македонија. Право е на парламентот, секако тие ќе соопштат за деталите на одлуките, како ќе донесат, но е она што го знам од нашата пратеничка група, една од опциите е тоа, токму Уставниот суд да каже што во ваков случај, од причина што, реков, може да се случи во следните 30 закони, претседателот да одлучи да не ги потпише, па ќе мора повторно да се гласат. И при повторното гласање уставот е јасен. Е должност на претседателот да го потпише законот. Тој може да одлучи и во такви случаи да не потпише. Тогаш апсолутно ние ја блокираме демократијата и сите процеси во една нормална земја. Веројатно, една од постапките кои што ќе се направи е токму иницијативата пред Уставен суд.